Добро, се надевам, сум среќен дека се разбираме. Но, истовремено, да се разбереме попрецизно. Договорите на дело, ставката не ви е намалена. Договор на дело, односно привремено вработување, е тогаш кога имате зголемен обем на работа во државната институција. И кога институцијата има зголемен обем на работа, за да не вработува со договор на неопределено некој државен службеник, зема личност преку Агенција за привремени вработувања, која што во тој период кога има зголемен обем на работа треба да помогне на институцијата за таа да биде поефикасна. Факт, администрацијата немаме зголемен обем на работа. Напротив, нешто имаме намален обем на работа, немаме работа. Значи, секое министерство, секоја општина, секое јавно претпријатие, уназад 6 месеци, вработените ротираат. Практично се половина на работа, половина дома, па потоа се менуваат. Ама ние си ги држиме партиските војници и тоа е факт, госпоѓо Лукареска. Значи, држете ги. Ама кажете и на јавноста дека тука не намалуваме, тие ни се битни луѓе и тоа треба да се прогресивно оданочување. Ве молам, мислев дека овој термин сте го заборавиле. Значи, оставете го прогресивното оданочување. Ако нешто од претходните влади било добро, одлично и дало резултати, тоа е рамен данок. Тоа е рамен данок. И многу е опасно, затоа го споменав примерот со Србија, дека има 13 пати повеќе инвестиции од нас, затоа што од нас го превзема рамниот данок и сега они имаат 1% раст на економија во време на криза, ние ќе имаме 7% пад. Значи, да бидеме објективни, скратете онаму каде што не е потребно. Барем додека трае ковидот. Бидејќи секој човек се плаши за својата екзистенција и во администрација, и во приватен сектор и така натаму. Коронава се шири, мораме да имаме вистински мерки без политиканство. Благодарам.